Разговараме со аналитичарот и комуниколог Сефер Тахири во однос на дезинформациите, пропагандните и хибридните закани во нашата држава или воопшто во целиот свет и регион особено. Па веднаш би почеле со првото прашање, кои се главните пропагандни наративи во изминатиот период и што може да очекуваме во период на засилени изборни кампањи на политичките партии? Во земјата, за жал, имаме премногу дезинформации и премногу пропагандни наративи, значи кои што се во дело на политичката ситуација, односно во делот на политичката борба помеѓу партиите, но за жал имаме и давање на конотација на меѓуетничките односи, односно пропагандата се обидува да се става во меѓуетнички контекст. За жал и случај на трагедии, како што беше овој последниот на девојчето кое што беше убиено, се обидуваше еден дел од групации кои што се маргинални, но кои што секогаш се обидуваат на прашањата, без разлика дали се етнички или неетнички, да им даваат интеретничка боја. Фактот дека се обидуваше овој настан да се представи во светло на поврзување на одредени луѓе, групации од Косово и дека значи девојчето е киднапирано, како што беше искажено во еден коментар на Фейсбук кај мајката на Вања Ѓоревска, покажува дека нашето општество не само што е исполитизирано, не само што е испартизирано, туку пати многу од етноцентризмот. Односно, дека на сите можни прашања, проблеми, теми кои што се обштествени, се обидуваат одредени групации да даваат етничка боја. Тоа е многу страшно за нашето интеркултурно, интеретничко, интеррелигиозно општество, затоа што нашето општество е кревко. Нашето општество нема доволни механизми изградено за да се бори против ваквите наративи. Или пак имавме пропагандни наративи кои што беа во делот на реков политичкиот систем. Дека во 2024 година со државата ќе владеат албанците. Односно, дека со државата ќе владее ДУИ. Под предпоставка на одредени медиуми кои што се критични кон власта, односно на некој начин се стават во функција на опозицијските политички наративи, односно се стават во бранење на политичките ставови кои што ги има опозицијата. Мислам дека и тоа до некаде може да се сфати, иако медиумите нели треба да бидат неутрални, треба да бидат балансирани, треба да обезбедуваат равноправен пристап за сите политички групации кои што постојат во општеството, но еве да речеме дека одредени медиуми се одлучиле да завземаат покритични позиции во однос на власт. И тоа е во ред. Но не по цена да ги нарушат столбовите на државата. Меѓуетничките односи во земјата се едни од столбовите на државата. Обидот да се прикаже дека ако председателските избори следната година не успеваат, односно не се достигне цензусот за председателските избори, тоа значи дека председателот на собранието ќе биде председател на државата, а
премиерот ќе биде од редовите на ДУИ, бидејќи тоа е дел од договорот помеѓу СДСМ и ДУИ во последните 100 дена да биде премиер албанец, односно да биде припадник на албанската етничка заедница, но не како припадник на таа заедница, туку како представник на ДУИ. Талат Џафери, значи, е предлог на Демократската унија за интеграција. Намерно, конотацијата беше дадена дека на етничката припадност, да им се каже на македонската публика, на македонската етничка публика. Зборот ми е дека еве со државата владаат албанците. Еве албанците ни ја зема државата. Таквите наративни се многу пропагандни пораки се многу штетни за државата, многу штетни се за општеството. Можат да создаваат големи проблеми и така ние имаме големи проблеми. Така, ако убаво ве разбрав, делот луѓето кои што ги прават тие наративи, вие ги детектиравте во делот медиумите и во делот политичките партии. Поголемиот дел на пропагандните наративи нормално дека се продуцираат или пак доаѓаат од политичките кујни и тоа е нормално бидејќи тие имаат поголеми интереси, но за жал некогаш и самите медиуми продуцираат или пак не само што се надоврзуваат на тие пропагандни наративи, туку и самите продуцираат одредени содржини кои што се во насока на артикулирање на пропагандна значи реторика која што има одредени политички, одредени партиски, идеолошки цели и така натаму. Дали медиумите се главниот фактор кој што создава пропаганда? Јас не велам и не ги ставам во графата на посебните пропагандни инструменти само медиумите. Секако дека тука имаат голема улога политичките партии, секако дека тука имаат одредена улога и одредени така наречени инфлуенсери во социјалните мрежи, кои што имаат влијание, без разлика дали ние ги сметаме за маргиналци, без разлика ние дали ги сметаме некојаш и за несериозни, ти имаат влијание. Без разлика што кај совесната и кај одговорната публика тие немаат доверба. Кај публиката која што медиумски е едуцирана, односно има разбирање за медиумските пораки и знае да ги контекстуализира, знае да ги детектира или да ги деконструира. Но факт е дека одредена публика, односно одреден дел од публиката нив ги сфаќа, односно ги зема тие пораки како здраво за готово. Ги споделува, ги коментира, ги лайкува, им дава значење со тоа што им дава видливост. Реално, ние треба да се соочиме со фактот дека живееме во епохата на технологијата, односно информацијската технологија, која што им овозможува не само на новинарите и на политичарите, на организираните политички групации да испраќаат пораки, туку и на други граѓани, односно и на други луѓе кои што може би се индивидуалци, може би се дел од една или друга агенда, кои што имаат влијание. Јас сакам да разликувам дека одредени медиуми и одредени инфлуенсери не дека имаат доверба кај публиката, но нивното влијание,
нивниот досег до граѓаните е голем. И затоа мислам дека државата, односно општеството, совесниот дел на општеството треба да изгради механизми, инструменти, треба да изгради бариери да го минимизира проблемот, односно да ги минимизира штетите кои што доаѓаат од пропагандата, дезинформациите или пак другите форми кои што деструктивно влијаат врз нашето општество. Сега веќе се наметнува и прашањето кои се последиците од дезинформациите и ваквите пропагандни наративи, особено во контекст на изборниот период кој што ни доаѓа. Кои се вашите проценки? Прво, многу е лесно да се каже и да се дојде до одговорот дека наративите кои што се штетни, кои што се со пропагандни цели или мотиви, можат да влијаат многу негативно врз нашето општество. Многу лесно можете меѓуетничките односи, односно интеррелигиозните односи да ги подпалувате. Тоа е најлесната варијанта и мислам дека политичките партии во овој дел имаат и одредена историја, одредени политички партии, не само во македонскиот етнички кампус и во албанскиот етнички кампус, за да бидеме објективни. Значи, влијанието на дезинформациите и на пропагандата може да биде многу штетно за целото општество. Тоа е првиот елемент. Вториот е фактот што може да влијае врз политичкото одлучување, односно влијанието на ваквите наративи може да го промени политичката волја на гласачите. Затоа што реков дека одреден дел од гласачите, за жал, не се на некој начин ги немаат доволно осознаени сите механизми за пропагандата, односно да разликуваат што е новинарство и што е пропаганда. Односно да разликуваат што е политичка кампања која што дава објективни ветувања, кое што дава на некој начин решенија за проблемите во општеството од пропагандната значи нарација или реторика која што може да биде дел и ќе биде дел од изборниот процес. Ќе биде дел од изборната кампања. Фактички ние сме во перманентна изборна кампања. Како што гледаме, ќе имаме значи многу дебата од тоа, од типот кој е предавник, кој е патриот. Мислам дека тоа е дебата која што за мене е депласирана, но за жал, кај одредени гласачи, тоа има влијание. Кој го продал името, кој го продал идентитетот, кој го сменил името, односно идентитетот, зошто одредени политички партии од власта, односно СДСМ, поготово, но и другиот дел на политичките партии, значи истрчуваат да се донесат уставните измени, зошто одредени политички партии, како што е ВМРО-ДПМН, се стават во браникот на македонскиот национален, односно етнокултурен идентитет и така натаму, и овие прашања за жал ќе доминираат. Ние се наоѓаме во ситуација која што покажува дека економската криза влијае. Економската криза на светско ниво како резултат на војните кои што се случуваат нели во светот покажува дека ние имаме реални проблеми.
Најлесно е во земјата, сум ќе скажувал многу пати. Мислам дека тоа е доволно јасно и за одреден дел од публиката. Да одите, не знам, во Тетово, во Гостивар, во било која средина кај што живеат албанците и да им се обраќате со големи зборови, со големи идеи, кој што се во функција на идентитетот, на националниот, односно етничкиот идентитет на албанците, бидејќи многу често тука националниот идентитет се става под знак равенство со етничкиот идентитет и затоа јас го кажувам на овој начин за да се свати зашто зборувам. Инаку етничкиот идентитет и националниот идентитет имаат разлика во однос на тоа како се поимат, односно како се дефинираат и како се применуваат во практиката, односно во обштественото живење, во Европа, во Соединетите Американски држави и така натаму. Зборот ми е најлесно, например, еве, да бидам малку личен, јас да одам во некој дел од државата и да одржам говори од типот кој што се етноцентрични и така натаму. За жал, така ќе добивате гласови, но фактот дека одредени политички кариери сакат да се градат врз колективното спасување кое што во одредени, мислам, граници некојаш е имагинарно. Од кого ние ќе се спасиме? Значи, од кого ние ќе се браниме? Дали некој не нападја? Реално. Мислам дека некојаш создаваме или влегуваме во одреден маѓепсен круг што мислам дека нема реална основа. Ние го сменивме името, рекоа одредени политички групации дека ќе го сменат идентитетот. Еве го идентитетот на македонскиот народ постои, тој се развива, тој треба да се доградува. Идентитетите на колективните заедници пред се зависат од самите себе си. Дали албанците ќе го чуваат јазикот, дали македонците ќе го чуваат јазикот или етничките, културните, традиционалните обележа, прво тоа зависи од самите тие. Ние се наоѓаме во епоха, како што реков, на глобализација. Ние не знам дали се приметува тоа доволно од медиумите. Јас постојано ги слушам децата на улица како зборуваат англиски јазик. Комуницираат и македонските дечиња, и албанските, и ромските дечиња, и сите можни значи етнички идентитети на некој начин комуницираат на глобалниот јазик. Дали ние за тоа на некој начин имаме дебата или дали сме воделе грижа како држава, како институции, дали глобализацијата одреден период ќе влијае уште повеќе кон нашите идентитети. Не, ние се ограничуваме само на внатрешната дебата и продуцираме имагинарно непријатели. Внатрешниот непријател са албанците, надворешниот непријател се грците, бугарите, помалку србите. Нормално, помалку србите, затоа што ние сме биле дел од една заедничка држава и како што гледате, на никој не му смета во државата тука што доаѓа Цеца, доаѓа Дино Мерлин, јас не велам дека не треба да доаѓаат. Да, треба да доаѓаат за да се создаде еден вид на интеркултурна комуникација, но не само српските пејачи да доаѓаат. Значи, не само српскиот турбофолк да ни се наметне во државата. Знаете, ние сме во
одредени делови многу парадоксални. Во јавниот сервис, значи, може да слушате во првата програма или во втората, не знам, бразилска песна, аргентинска, јапонска, во сите можни јазици. Само албанска не можете да слушате. И обратно, во албанскиот сервис не може да слушате македонска песна. И евровизиската, некојаш, значи, која се избираше од страна на нашата држава, и евровизиската се пушташе многу ретко. И тоа на англиски предпочитам? Не знам, некојаш и се случуваше да се пее, мислам, ја не ги следам многу тие текови, но некојаш имаше и на македонски и се пушташе. Многу ретко, велам, многу ретко, и тоа кога имаше директен пренос или, не знам, во некоја прилика која се разговараше за евровизиската, нели, конкуренција. Зошто ние градиме вакво општество? Затоа што на политичките партии, на одреден дел на политичките партии, особено тие што се десно ориентирани или пак тие што се лево-десно ориентирани, им одговара да ги задираат, односно да ги тангираат овие прашања. Јас мислам дека време е политичките партии да се свртат малку кон индивидуата, кон граѓанинот, да се занимаваат со реалните проблеми кои што он ги има. Прашањата на идентитетот и така натаму се битни, но најбитно е, значи, нашата држава да се развива на здрави основи. На здрави основи ќе се развива ако создаваме амбиент за живеење тука, за граѓаните да продолжат да живеат тука. Што ќе ние зачувањето на идентитетот ако ова држава остане без граѓани? Така, следното прашање, спомнавте дека во државата ни се наметнува или влегува српскиот турбофолк, но дали само српскиот турбофолк и дали и од таму претежно, и гледаме дека најголем дел од нашите медиуми ги споделуваат информациите со копи-пейст од српските медиуми, а во српските медиуми доаѓаат преку руската пропаганда. И следното прашање ми е дали нашата држава има капацитет да се спротистави со пропагандите и хибридните закани? Знаете, кога една држава, односно народот на една држава е поврзан во културен, зборувам, аспект, од аспект на менталитетот, начинот на живеењето, културните вредности кои што ги споделува и влијанието на друга култура, врста култура е големо, многу е лесно да влијаете и во медиумска смисла или пак да влијаете со дезинформации и така натаму. За жал, тоа се случува. Значи, одреден дел, заради фактот што ние, како што реков, сме биле дел од таа заедничка културна матрица, која што за мене во одреден дел беше многу спорна. Значи, концептот кој што беше изграден во пранешниот систем имаше многу фалшиви моменти. Но реалноста е таа што одреден дел од граѓаните го прифаќа тој систем и дури сега, значи во 2023 година, тешко им е да се одвојат од таквата матрица. Затоа влијанието на српските медиуми, влијанието на дезинформациите кои што се продуцираат таму и кои што се дел од руската пропаганда или пак антизападната пропаганда, многу лесно, односно премногу се споделуваат од нашите медиуми. Фактот дека одреден дел од новинарите го знаат или пак им е близок тој
јазик, ги преведуваат дезинформациите, за жал, многу дезинформации имаме од српските медиуми кои што одат на линија на тоа да ја оправдуваат војната во Украина, односно нападот на Русија врз Украина. Или пак да го прикажуваат Путин како председателот на Русија, како човек со голема моќ. Тој се прикажува, ако приметувате, јас сум истакнал и во една анализа, Путин веројатно е еден од посебните светски лидери на кои што му се дава големо значење во нашите медиуми. Неговиот роден ден тука е вест. Роден денот на нашиот председател Стево Пендаровски не е вест во земјата. Што покажува ова? Дека има големо влијание српската пропаганда, односно српската пропаганда која се става во функција на руската пропаганда и која што наоѓа, за жал, тука следбеници. Дали нашите институции имаат капацитет да се спротистават со овие дезинформации, особено и со хибридните закани, особено што сме сега во предизборен период, па дали може би очекуваме и некои такви хибридни закани, напади? За жал, нашите институции тука влегуваат многу фактори, според мене. Прво е политичката волја, значи треба да се има политичка волја за ова. Вториот елемент е капацитетот на нашите институции. Знаете, ова е прашање кое што си бара вештини, си бара знаење од сферата и така натаму. Во владата има еден план кој што се нарекува план против дезинформациите и нападите врз демократијата. Ваквиот акцијски план, значи на владата на Република Северна Македонија, предвидуваше да се реализираат кампањи од јавен интерес, значи внатре во земјата, кои што ќе бидат во функција на тоа да им укажуваат на граѓаните, нели, и на одредените обществени групи посебно, за штетите кои што ги предизвикуваат дезинформациите, пропагандните наративи кои што доаѓат од, нели, од регионот или пак од подалеку. За жал, ние такви кампањи не сме виделе многу или премалку, може би тоа сме го виделе во одредени изјави, има политичка волја декларирана и така натаму. И тука би спомнал дека невладиниот сектор има активности, има проекти, има резултати кои што се видливи во однос на тоа да се минимизира проблемот. Тој не може да се неутрализира, ние не можеме да ги неутрализираме нити пропагандата, нити дезинформациите, но да се минимизира. Исто така, имавме во тој план, значи на владата, да функционира акцијската група, која што се нарекува така, против дезинформациите и нападите врз демократијата. За жал, и таа акцијска група не смеа виделе, или пак, може би јас сум пропуштил, верувам не, бидејќи ги следам секојдневно настаните. Таа акцијска група која што требаше да биде составена, или пак формално е составена там, верувам дека постои, функционира формално со представници од сите државни институции. Но резултати, за жал, ние премалку сме виделе. Како да се бориме против дезинформација? Кои се вашите препораки? Значи, прво, треба медиумската писменост да биде на повисоко ниво. Ние, за жал, како земја, назадуваме во овој аспект, пак велам поради недостатокот на политичката волја. Ние како држава овој процес го започнавме во 2010 година. За жал, заради немањето политичка волја, тогаш процесот се запира.
Значи, немаше никакво придвижување до некаде 2017 година, затоа што за да се реализира процесот, треба да има политичка волја за да тој биде дел од образовниот систем. Нема медиумска писменост без образовани граѓани, односно без вклучување на учениците од предшколската возраст, учениците од основно, средно, но и студентите. Секако тука и вклучувачи ги и учителите, односно наставниците и наставниците во средните училишта и во високото образование. Ова е еден голем проект кој што мислам дека ќе даде резултати, но за тоа треба време, треба енергија, треба волја, треба на некој начин и политичарите да бидат согласни со фактот дека мора ние да создадеме амбиент каде што граѓаните ќе бидат по-критични, односно по-аналитични кон пораките кои што ги испраќаат и тие преко медиумите, но и самите медиуми. Секако дека тука влегува и процесот на саморегулација, тоа значи дека треба да го зацврстиме, да го поддржиме како општество тој процес и тоа што реков дека граѓаните треба да се вклучат во овој процес. Да не веруваат на медиуми кои што немаат импресум, односно немаат адреса, значи немаат никаков идентитет, да не споделуваат вести кои што доаѓаат со наднаслови шокантно, бомбастично, нуклеарно и така натаму, и да бидат посвесни дека можат да бидат во одреден дел, да кажам, под наводници, злоупотребени од пропагандните машинери кои што нели може да бидат од внатрешни фактори, но може да бидат и од надворешни фактори. Да не споделуваат на социјалните мрежи се што ќе видат, да земат со малку резерва. На тој начин ние ќе успееме да имаме по ниско ниво на дезинформирање и пропаганда во држава. Да, да не читаат со еден збор само наслови. И да не читаат само наслови, да читаат содржина, бидејќи некојаш насловите се мамка за кликање. Така, ви благодарам многу за овој интервју. Благодарам и на вас.